Специјалното јавно обвинителство се согласило мерката притвор да се замени со куќен притвор за осомничените во случајот Империја, со кој се опфатени бизнисменот Орце Камчев и неговите соработници Ненад Јосифовиќ, Зорица Арсовска, Цветан Панделевски и Тодор Мирчевски. Исто така СЈО смета дека и двајцата поранешни високи функционери Милејана Киевски и Кирил Божиновски, кои се обвинети во случајот Титаник, може да си заминат од истражниот затвор Скопје. За сега останува нејасно само дали оваа можност ќе му се отвори и на поранешниот шеф на тајната полиција Сашо Мијалков, кој е обвинет во 4 предмети на СЈО. Од СЈО потврдија дека заклучно со денеска дале позитивно мислење притворот да се замени со домашен за сите обвинети во случајот Империја, освен за Мијалков, но не ја исклучуваат можноста во наредните часови или денови и за него да биде донесена истата одлука. Позитивно мислење за сега не е донесено единствено за Сашо Мијалков во случајот Империја. СЈО даде позитивно мислење и за Милејана Киевски и Кирил Божиновски. Адвокатот Љупчо Шврговски, бранител на Сашо Мијалков, очекува СЈО најдосна до утре да донесе позитивна одлука по барањето за ослободување од притвор на неговиот клиент. Се уште немаме официјално известие дека е стигнато мислење од страна на специјалното јавно обвинителство. Се надеваме на позитивно мислење, очекуваме денеска да стигне, најдоцна утре да се одлучува. Денеска се закажани неколку седници во апелацискиот суд на кои ќе се одлучува по жалбите на притворените и нивните барања за замена на мерката притвор со куќен. Јавноста е исклучена од овие седници. Денеска собранието ги изгласа измените во кривичниот законник во членот 275В, кои овозможуваат застарување и условни казни во случаите на Сеат Кочан и Василија Авировиќ. Со ова се отвара пат за поддршката на уставните измени од двајца пратеници, Владанка Авировиќ и Зеки Рамчиловиќ. Од Скопје, за Гласот на Америка, Огнен Чанчаревиќ.